посетители. И навистина можам да го пренесам нивното задоволство и нивната импресија од самиот музеј, бидејќи ваков музеј, како што истакнавме, нели, на самото отварање, не постои во Република Македонија. Голем е интересот не само на кавадарчани, него и на посетителите кои што доаѓаат од соседните општини, но морам да истакнам дека и во периодот, мислам, за овие три недели имавме посетители кои што се од страна, а се дојдени, нели, да ги користат годишните одмори во Кавадарци и да бидат овде, нели, за гроздоберот кој што беше неодамна. Голем е интересот не само за предметите кои што се изложени во самата музејска поставка, него исто така и за изложените вина, кои што се дел, како што спомнав, како од комерцијалните винари, така и од семејните винари. И во наредниот период, значи, ние продолжуваме со нивна промоција, со организирање на настани за нивна дегустација и се разбира, значи, во постапка е процесот околу фискализација, за да можеме истите вина да ги продаваме на нашите посетители кои што го посетуваат регионалниот вински музеј.